Младите борци на Олимпио Стив мокшле успешно се представија на новогодишниот меѓународен турнир во борење грцко-римски стил Кюстендил 2019-та, при што се освоени вкупно 6 медали. Крајот на сезоната младите и надарени таленти на борецкиот клуб Олимпија го краси изваредниот успех кој тие го постигнаа во соседна Бугарија. На традиционалниот новогодишен турнир во грцко-римски стил, кој не е многу практикуван кај нас, младите борци на Олимпија беа во друштво на своите врсници од 7 клубови и успеаја да освојат дури 6 медали. Две први места и златни медали во своите категории освоија Давид Јанакиев и Дарко Коцев. Втори места и сребрени медали во своите категории освоија Јован Манов и Матеј Гигов, а трети места и бронзени медали освоија Христијан Димитриев и Кирил Сичков. Додека пак Филип Тодоров освои петто место. Тоа беше доволно борачите на Олимпија да го освојат третото место во екипна конкуренција.